Добро вечер и добре дојдовте во новата епизода на Седмица. Како сте ми? Се надевам дека сте добри. Вака така еве стигнавме до крајот на ноември. И полека, по неколку месеци убаво сончево и релативно топло време, еве не фати вистинска зима. Температурите паѓаат под нулата, а веќе и планините ни се под снег. И тој еден снег што падна целосно е парализираше државата. Домовите ни се полузатоплени, тие што се на централно грејење заради млаките радиатори, тие што самите се снаоѓаат за затоплување, поради скапотијата мораат да штедат. Реков пред некоја недела, треба да стиснеме заби и да издржим уште оваа зима. Со Господ напред, од следната, ќе биде друга приказна. Минатата недела прескокнав една епизода од програмски причини, па затоа денеска ќе се позанимавам и со некои теми кои може би малку сме ги подзаборавиле, но верувајте, не се ни малку бајат. Од каде да почнеме? Ајде од тоа, која води Македонија во моментов? Бежај, мала, сваку наш до зоре, пени се на сто. Мешај пиќе, мала, повише младиќе, само љубав не мешају то. Нисам крива што сам као вата жива, никако, никако. Мешам пиќе, а кад помешам младиќе, никад љубав не мешам у то. Ајмо, ше ли овде, ајмо. Изела ме брука, дното стана височина за овие. Ова се луѓето кои во моментов се на трите клучни позиции во државата. Премиер, председател и министер за одбрана. Овие тројца не представуваат пред светот. Овие се македонските представници во НАТО. Овие треба да решат дали ќе му дозволат на рускиот министер за одбрана Лавров да допатува во Скопје. Овие во моментот решаваат за судбината на Македонија. И после ќе се чудиме што младите ни се разбегуваат ни светот. Додека ние не знаеме како ќе преживееме, на некој му е дојдена да ни пее «Дајте вина, хочу још». Брука. Немам зборови. Најде уште малку. Зато што еве неделава, конечно, добивме малку добри вести. Ковачевски попушти, 8 маја, денот кога Македонија ќе оди на председателски и парламентарни избори, официализирање на датумот во текот на следниот месец, целосно омекнат цврстиот стап на премиерот Димитар Ковачевски дека двата изборни циклуси ќе се одржат во различен термин, откако дури и од коалициониот партнер Дуј порачаа дека се за заеднички избори, ставот мораше да го промени лидерот на СДСМ. Во декември ке имало лидерска во собранието каде ќе бил официализиран датумот за избори во мај следната година. Планирам некаде во текот на наредниот период, бидејќи декември нуди таква можност, да се одржи една средба во собранието на која што ќе можеме да ги дефинираме сите детали во однос на одржувањето на изборите, така како што се правило минатото, ќе биде направено и сега. И идната година Северна Македонија ќе оди на со парламентарните партии и идната година Северна Македонија ќе оди на избори така како што е пропишано и со закон и со устав. Ковачевски се уште не знае дали на парламентарните избори ќе се оди со заеднички листи и дали ќе имаат заеднички кандидат за председател со ДУИ. Тоа ќе се знае кога партиите ќе донеселе конечна одлука. Тоа е нешто што е одлука на политичките партии и кое што е предмет на коалициски договори, така да во моментов за такво нешто не можеме со сигурност да зборуваме. Иако два пати го прашавме дали разговарал со Ахмети околу името на техничкиот премиер кој ќе биде на предлог на ДУИ, Ковачевски реши да не одговори на ова прашање, инаку изборите би требало да се одржат на 8 мај, тоа е единствениот термин кога и председателските и парламентарни избори може да бидат редовни. Така е, драги мој, добивме датум. Датум за избори. На 8 мај конечно ќе имаме моќта во наши раце и на овие да им кажеме збогум. Збогум за секогаш. И овој датум има и голема символика. На 9 мај светот го прославува денот на победата над фашизмот, а воедно се прославува и како ден на Европа. Таман утрината ни е на 9 мај, денот после гласањето кога конечно ќе ги знаеме целосните резултати од изборите и ние ќе имаме уште еден повод за прослава. Ќе се отарасиме од овие кои без око да им трепне прифатија да се амнестира бугарскиот фашизам, а воедно си главните виновници за уништување на неколку деценискиот сон да станеме еден ден дел од Европа. Значи, треба да издржим уште 164 денови. Уште 164 дена. Уште толку останаа до 8 мај.
причина да се радуваме имаме, но далеко од тоа дека можеме да си дозволиме да се опуштиме. И 164 дена не се малку. Тоа се уште 5,5 месеци. Доволно време овие да направат уште толку многу бели, да направат уште толкава штета од која може би и долго нема да можеме да се опоравиме. Пред неколку епизоди кажав, еден режим кој е соочен со својот неминовен пат е најопасен. Тогаш тој ги вади ракавиците и очајнички гребе со ноктите по зидовите, обидувајќи се да се спаси. А мислам дека се дури подготвени и да ја фрла целата држава во амбис само да се ги спасат задниците. Како што гледаме, на удар сега е слободата на говор. Па видете само што се случи во изминатиот месец. Ај по нас од Алфа удираат со години некако како да се навикнавме. Но ли видовте дека почна да удираат и по сите други? Го памтите скандалот со гостувањето на Рамадани на Канал 5, за кој ви зборував пред некоја недела. Заведнаш по тоа да следи скандалозната одлука на судот, кој си дозволува да пресудува и да кажува и одредува кој може, а кој не може да биде новинар. И на крај, како цреша на врвот, доживеав меден пратеник да биде осуден за нешто кажано од собраниска говорница. Имено судот нели го осуди пратеникот Брани Петрушевски од ВМРО ДПМНЕ со парична казна од 150.000 денари само затоа што од собраниска говорница наводно упатил навреди и клевети кон неговиот колега од собранието Мартин Костовски од СДСМ. Луѓе, ова е прв пат во над три децениската историја на плурализмот во Македонија еден пратеник да биде осуден за став кажан од говорница. Па не случајно уставот и законите предвидуваат имунитет за пратеници и тоа посебно за искажани ставови од говорница. Тоа е така, за да може да останат независни и да се оневозможи да се врши врзнив притисок од било кого. Ама нели, во Македонија одамна нема демократија. Имаме режим. Тој режим е во слободен пат. И верувајте, ова е само почеток. Во наредниве 5,5 месеци очекувајте овој притисок да се зголеми до ниво кое може да стане дури и неподносливо. Затоа реков, имаме причина да се радуваме што добивме датум за избори, но не смееме ни малку да се опуштиме. Ајде што маваат по слободата на говор. Со месеци предупредувам дека тие безмилосно удираат и во најосетливата тема – меѓуетничките односи. Едното општество на Дуи го урна еден крст. Покрај сите дивоградби кои со години се градат на Попова шапка, партијата на Али Ахмети реши жестоко да се крене против одбележија крст, поставен во двор на црквата Свети Наум Чудотворец на шапка. Поставувањето на крстот стана причина Дуј тензично да реагира, а само пред извесно време токму Ахмети го промовираше споменикот со мапа на Голема Албанија во музеј во чест на УЧК. Дали поставувањето на овој крст е нешто предходно договорено меѓу Бесана Билалка сами и ВМРО ДПМНЕ, услуга чувана во тајност од граѓаните за помошта што ВМРО ја понуди на Беса на локалните избори за Обштина Тетово? Несватливо е што проблем за владеачката партија стана еден крст, одбележена третина од градот Тетово. Тука, зад мене, во дворот на црквата, Свети Наум Чудотворец, е крстот кој што стана причина за жестока реакција на владачката партија Дуи. Тој е поставен на планината Попова шапка над градот Тетово, каде што живеат 35,29% православни граѓани. Во меѓувреме Беса се произнесе, не прифаќале поставување на крст на шапка и ќе барале негово странување. Ние како движење Беса со највисока одговорност изјавуваме дека немаме никаква врска со поставувањето на крстот и нема да прифатиме поставување на крстот во Попова шапка. За разлика од политичарите, обичните луѓе со друг став, Алфа ги запраша тетовци, дали им пречи крстот и дали според нив е нормално политичари вака да реагираат поради поставување на верско одбележие. Оние кои сакаат да зборуваат пред камера кажаа дека крст не им пречи, други пак едноставно избега, трети не знаеле да говорат македонски. Па не ми пречи што има и џамија направено, не ми пречи ни што има крст ставено, да ви кажам. Не би требало никој да се буни, зошто баш такво нешто од партија. Не ми е јасно, нели? Не ми е јасно зошто некој да се буни. А, брате, не разбирам. не разбирам македонски. Сија жестока. Имам работа, ај. Ќе се види. Да, не ми пречи, не. И тоа како што разбрав е на, значи, на приватен посет, нели? Не е нешто спорно, е, по моје не. Реагираше директорот на Агенцијата за односи со верските заедници, не гледа ништо проблематично во поставувањето на крстот и прашува дали ќе се реагира за сите други дивоградби на Попова шапка.
За разлика од многобројните објекти, на катови со оградени дворови на државно земјиште, крстот е поставен на манастирски имот и прашање е дали било каде во земјава за поставување на крст во двор на манастир некој дал дозвола. Крстот е верско обележие, што правиме со многуто објекти профани и сакрални изградени на државно земјиште. Ете, на Попова шапка такви има насекаде. Зошто за ниту еден од нив досега не заседаваше во Андрено Советот? Ваквата реторика на Дуј доаѓа на само половина година пред председателските парламентарни избори и на еден начин го руши концептот едно општество за сите, кое што сите функционирани интегративците се обидуваат да го промовираат цело време. Што доживеавме? Во Македонија да стане проблем поставувањето на крст во рамките на една црква или манастир. Во земја која е позната ни светот по огромниот број на манастири, во земјата на светите Кирил и Методи, свети Наум и свети Климент Охридски, стана греф да се постави крст во црква. Да не би се верува. И тоа нападот доаѓа од партијата која само пред две недели пред тоа имаше прослава во музеј на Учака, која е целосна дивоградба и во кој имаше подигнато споменик на карта со голема Албанија. Но да знаете, токму тоа е нивната игра. Не знам дали видовте, пена ми фати устата во изминативе 3-4 епизоди, објаснувајќи дека токму и тоа е целта на власта. Да се удри со сета силина врз меѓуетничките односи, да се сатанизира опозицијата зад која стои огромното мнозинство македонци, да се испровоцираат албанците, се со цел да се спасува рейтингот на Дуј и Ахмети. Друг начин немаат. Дуј нема со што да се пофали, освен да игра на оваа националистичка карта. Толку се заглавени во криминал и корупција, што освен да го буде духот од 2001 година не им остана ништо друго. Тоа е страшно опасна игра, која може премногу да ја чини Македонија. И затоа е целата оваа фама што ја прават сега за прогласување на албанофоби и инсистирањето на техничка влада во која за прв пат ќе седне премиер по националност албанец. Таа игра е толку проведна што не знам дали некој уште верува во неа. И во право е ВМРО-ДПМН што бара укинување на пржинската влада. Нема веќе потреба од техничка влада, понижувачки е за Македонија премиер да биде на предлог на Дуј, партија со најголем број скандали во државата, смета лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски. Тој е подготвен да се откаже од министерските места кои следуваат на ВМРО-ДПМН, бидејќи веќе се губела поентата од техничка влада, која носела само проблеми. За мене е понижувачки како граѓанин, како политичар, партијата која што во последно време е во центар на скандалите, а тоа е Демократската унија за интеграција да номинира премиер. Не гледам каков квалитет тој премиер може да донесе и каква додадена вредност. Техничката влада има повеќе обструкции отколку нешто кое што може да додаде вредност во процесот. Ваквиот став на Мицкоски доаѓа на два месеци пред денот кога во премиерското столче на местото на Димитар Ковачевски треба да седне човек предложен од Али Ахмети, зашто согласност има кај двете главни владеачки партии, откако тоа беше пред три години договорено меѓу лидерот на Дуј и тогашниот премиер Зоран Заев. Од ВМРО-ДПМН е велат дека како најотговорна политичка партија кон граѓаните државата се спремни да се откажат од техничка влада, само Дуј кое што го нарекува дувлото на криминалот да нема технички премиер. Пратеникот Миле Левков вели дека Дуј со месеци е во епицентарот на сите криминални скандали кои тресат Македонија, па поради тоа не може да го дадат техничкиот премиер на државата. Од Артан Груби и дуќаните на Братно, хотелите на Шапка и коцкарските закони, до милионските кирии кои ќе ги платја лотарија, до најкриминалниот политичар во Македонија. Бујар Османи, кој сака да остане со ракавици, е фатен како дава милионски тендер на партиски донатор на Дуј. Иако опозицијата подолго време предлага да се промени законот за влада и да се укине пржинскиот модел, токму договорот Заев Ахмети за технички премиер албанец е пречка за ова. Инаку според договореното меѓу СДСМ и Дуј, доколку изборите се одржат на 8 мај, тогаш техничкиот премиер кој ќе дојде на предлог на Дуј на Илинденска треба да седне на 29 јануари. Токму така, каква додадена вредност ќе добиеме ако во последните 100 дена од оваа власт во премиерското столче седне човек на Дуј? Освен што Ахмети ќе шета наоколу и ќе се фали и ќе кажува како ете успеал албанците да ги направи господари во Македонија, каква друга вредност ќе добие Македонија? Па и каква вредност ќе добијат албанците што живеат во неа? Каков кјаро тоа би имал обичниот граѓанин албанец? Никаков. Па луѓе, веќе сите знаеме дека во последниве две години со Македонија не владее СДСМ туку Дуј. И дека преку наа измислена функција прв вице-премиер, каде е заседна Тартан Груби, оваа партија владее со сите процеси во Македонија во овој период. И што од тоа добија албанците? Ништо.
Така што Ахмети не ги направи албанците господари во Македонија, туку господари ги направи своите блиски соработници и роднини, и тоа преку криминал и корупција. Па видете само во последнава година, сите поголеми афери за кражби и криминали на државни пари се вртат околу Дуи. Од договорот со Бехтел и Енка, преку државната лотарија, па се до милионските бизниси кои ги направија милионери блиските роднини на Ахмети. Така што Дуи не ги ослободи албанците, туку токму спротивното, ги направи робови. И тоа не на македонците, туку на Дуи и нејзините функционери. Најде да ја тргнеме настрана оваа игра наречена албанец премиер и да влеземе во суштината дали на Македонија се уште и треба така наречена пржинска влада. Значи факт е дека пржинската, односно преодната влада за спроведување на изборите треба да биде формирана на 100 дена пред нивното одржување. Тоа е обврска од законот за влада, што беше нели дел од пакетот решенија од фамозниот пржински договор. Самото споменување на зборот пржински, односно користењето на овој термин, ја мислам дека меѓу луѓето се доживува како синоним за политички инженеринг, со кој се погазува нивната волја, односно волјата на граѓаните која е изразена на избори. И тоа како? Преку донесување на одлуки надвор од демократските процеси и демократски избраните институции во државата. Со тоа што дел од власта се дава во рацете на луѓе и партии без консултација на граѓаните. На некој начин тоа е симбол на капитулација на една власт. Така беше и дочекан овој договор во далечната 2016 година, кога под силен меѓународен притисок мораше да се подпише. Памтите, на тој начин ЗАЕФ и СДСМ уште пред изборите успеа да упаднат во владата. Но освен хаос, таа влада беше целосно нефункционална и не донесе ништо. Па дури не му донесе никаков ќар ни на ЗАЕФ и СДСМ. Сите знаеме дека СДСМ ги загуби тие избори, но успеа да се дограби до власта преку договорот со Дуи, кој еве гледаме до кое дереже не донесе. Значи, дека тој што ја има поддршката од огромното мнозинство од граѓаните, не му одговараат ваквите насилни, да ги наречам недемократски решенија, со кои на некој начин ете се погазува волјата на граѓаните. Пржинската влада им одговара на тие што губат, на оние што не ги сака народот и оние кои бараат начин да ги заобиколат правилата на функционирањето во една демократија. Токму и тоа се прави со фамозното прв премиер албанец. Значи, немам ништо против албанец да ја води државата. Може индиец да биде. Но, луѓе, тој човек треба да излезе пред граѓаните и од нив да добие мандат да седне во тоа столче. А не како и Ковачевски, така и тој, да ја добие премиерската фотелја по принципот на наследство, како да сме монархија, а не демократска држава. Затоа сосема е легитимен ставот на Мицковски ВМРО ДПМН дека потребата од пржинска влада е веќе минато време. Па секое влегување во иста влада со СДСМ и ДУИ не е само на штета на оваа партија, туку е штета ке предизвика за целата држава. Министрите и замениците министри кои би били избрани на предлог на опозицијата, прво и основно, ке имаат само технички мандат. Значи, ајде што ке имаат заради тоа врзани раце, па тие ке бидат обкружени по цела хоризонтала и вертикала со партиски војници на СДСМ и ДУИ, со кои овие изминати години се наполнија институциите и министерствата. Од чистачка одат до министер. И сите тие административци ќе сторат се што можат, по наредба од централите во СДСМ и ДУИ, да ја обструираат и блокираат работата на овие технички министри или заменици. Со други зборови, нема да има никакви позитивни ефекти од нивното министерување, туку спротивното. Институциите ќе се блокираат и министрите ќе заработат само негативни политички поени, кои нели, потоа би требало да се пресликаат и на партијата што ги предлага, во случајот ВМРО-ДПМН. Па сите ги памтиме последните избори од 2020 година. Памтите тогаш на чело, например, на Министерството за внатрешни работи, како технички министер, седна Накја Чулев по предлог на ВМРО-ДПМН. Но и покрај сите негови надчовечки напори се случи сериозен изборен подкуп, при што веќе воспоставената структура на раководење во МВР, која беше поставена од Оливер Спасовски, со прст не мрда, не стори ништо за да го спречи или санкционира. А на удар се најде Чулев, кој практично беше фрлен како во осило и не можеше да контролира ништо подалеку од својата министерска канцеларија. И сега само тоа вешто го искористи, вперувајќи го прстот во него како виновник за нешто што нивните кадри го правеа по партиска наредба во министерството. Ако памтите, во тоа време дури на шега се луѓето си кажуваа меѓу себе, ако нешто лошо се случи, Накја е крив. Значи, подкупот се случи преку злоупотребата на социјалните пакети кај социјално загрозените граѓани. А таму, односно министер за труд и социјална политика, не листо беше по предлог на опозицијата, која потоа ја сменија заради некакво си наводно прекршување на преспанскиот договор.
големи обструкции и блокади за време на целиот изборен процес имаше и во Министерството за финансии, каде замениќката на министерот, исто така од редовите на опозицијата, мораше да работи како да и се рацете врзани зад грб со јаже. Да не зборуваме за Министерството за информатичко обштество и администрација, каде функционерите од предложение до опозицијата делува искрено како да се некаква невладина организација која спроведува некој маргинален проект во рамките на Министерството. Значи, во тие 100 дена се создаде огромен хаос во државата, а одговорноста се сподели меѓу сите подеднакво, што на некој начин може би испречи уште тогаш да падне власта на СДСМ и ДУИ. Затоа што токму ваквите глупости и игри, кога имате министри, а немате контрола во Министерството, влијаат и на јавното мислење, па може да се добие или изгуби плюс-минус еден пратеник по изборна единица. Или плюс-минус, тоа би дошло 5 пратеника, нели на сите 6 изборни единица. Минусот од 5 мандати. Ако вие го изгубите, тие одат кај некој друг, кај вашиот противник, што во апсолутни бројки представува анулирање на разлика од околу 10 пратеник. Така што катастрофата што е доживеа ЗАЕФ и СДСМ само една година подоцна на локалните избори, може би требаше да се случи уште во 2020 година, но може би го спаси пржинската влада. Токму тоа е нешто што во моментов го посакува Ковачевски. Се со цел не да го спречи, туку само да го намали поразот на изборите. Затоа велам, сосема е легитимен ставот на ВМРО-ДПМН дека потребата од пржинска влада е веќе минато. Веќе реков, секое влегување во иста влада со СДСМ и ДУИ ќе предизвика штета не само на најголемата опозицијска партија, туку и на државата. Во тие 100 дена ќе биде целосен хаос во кој сите ќе мора да ја поделат одговорноста, и власта и опозицијата. Тоа е нешто што го посакува актуелната власт, нели за да го намали поразот. А со предавањето нели на премиерското столче во раците на Ахмети, односно поставувањето на прв премиер Албанец, ќе се крева и ќе се билда рейтингот на ДУИ. Е, затоа ВМРО-ДПМНЕ мора да најде начин да избегне оваа замка. Замката наречена пржинска влада. Дали тоа ќе биде да пробаат да го сменат законот за влада, што не верувам дека ќе помине, затоа што гледаме СДСМ и ДУИ неќе да чујат, или па нема да учествуваат во таа влада, не знам. Може да предложат министри, нели заради законската обврска, па тие веднаш кој ќе бидат избрани да се поднесат оставки. Значи, ВМРО-ДПМНЕ не смее да си дозволи нивни луѓе да бидат дел од ист состав во кој ќе седат еден Маричич, Спасовски, Османи или пак Груби. Затоа неколку пати до сега реков, веста дека конечно ќе имам избори во мај е добра вест, но мораме да бидеме многу внимателни затоа што гледаме дека власта е подготвена се да прави, да го злоупотреби секој закон, да искористи секоја дупка само за да се спаси себеси. Значи, ете, удрија по слободата на говорот, удрија по меѓуетничките односи, газат во демократијата со така наречената пржинска влада, а еве гледаме, па дури планираат да ги злоупотребат и државните пари, односно со наши пари, да си тераат кампања. Шефовите на клучните сектори за евроинтеграциите поим немаат каде ке се трошат 350.000 евра за придобивките од Европската Унија. И вице-премиерот Бојан Маричич, како и Османи, не знае на што точно ке се потрошат 100.000 евра народни пари. Тој не препрати одговори да бараме во владата каде што ја извршува функцијата заменик на премиерот за европски прашања. Таа целокупна кампања е координирана централно од владата и ке треба таму да ги побарате детално одговорите. Јас мислам дека секој ден се разговор, еве и денес ќе го искористам денот за порака како европските пари може да помогнат во секојдневниот живот на граѓаните на секоја наша општина и секоја наше населено место. И мислам дека нема никаква штета секој ден да се разговара се повеќе за тоа, затоа што нашата стратешка определба е таму. Нема стапнито дали се многу 350.000 евра за ваква кампања во услови кога обичните луѓе се којдневно бараат зголемување на платите, а пензионерите повисоки пензии за нормален живот. Дали не се многу пари и што ќе за што ќе бидат потрошени тие пари? Мислам дека е најкоректно како и за секој јавен повик за искористување на јавни пари или тендер да ги го прашате тоа нешто ги распишува, бидејќи тие ги спет прават спецификациите. Јас за кампањата од СЕП имав и специјален брифинг и известив и секогаш сум спремен во секој момент да разговараме за тоа, но за ова ќе треба да прашаме во владата. Предходно побаравме детали и од Османи, но и тој како на лента го повторуваше истиот одговор неколку дена поред. Не сум точно информиран за што конкретно се работи во однос на кампањата, ќе мора да признам дека не сум се уште информиран во тој дел, така да дополнително можеме и писмено да ве информирам.
И оно што прашав за кампањата пред два дена, дали може би сега имате информации по два дена? Тоа треба на мојот тим да го прашате. За што точно ке се трошат парите не одговори нито премиерот Димитар Ковачевски, но сумата според него не била многу висока. Сосем нормално било да се потрошат 350.000 евра за да им се каже на граѓаните што ни носела Европската Унија. Инаку договорот потпишан пред десетина дена тежи 18,5 милиони денари, а скопската фирма Vertigo NME треба да изработи слоган, дизајн на лого, графички стандарди, комуникацијски и креативна стратегија, дизајн на билборди, промотивни видеа и видеоанимации, веб банери, графички решенија за социјални мрежи, PR стратегии во тек на кампањата која треба да трае 45 дена. Инаку оваа кампања ќе предходи непосредно на кампањата за претседателските избори, што е спорно по повеќе основи. Малку им беа 80.000 евра што ги потроши Маричи за оние глупини трибини, сега сакаат да спискаат цели 350.000 евра за кампања во која ќе не убедувале колку убаво било во Европската Унија. Значи, со пари од наш джеп, они нас ке не раскажуваат колку е убаво во Европа. Како ние да не знаеме. Како Македонија нели да се откажа од три децении и што имаше желба да влезе во Унијата. Како да заборавиа што пишуваше во последниот извештај на Европската комисија. Па по-антиевропска власт не сме имале од осамостувањето до денеска. Нема поле на кое имаме некаков напредок. Што се однесува на правосудството, односно криминалот и корупцијата, сите знаете, воопшто ни муабет не ми се прави. И не само тоа. Сите знаеме дека покрај сите овие недостатоци, во моментов најголем проблем е ветувањето што го даде оваа власт, ако е не може да го исполни. Вметнување на бугарите во уставот. Значи, ај нас што се и се што ни ветува и ништо не остварија, сега изгледа цела Европа ги знае поистото. Затоа на престојниот самит на Европската Унија, што ќе се одржи сега на 14 и 15 декември, мислам ќе биде само уште едно ново големо разочарување за Македонија. И на мали деца им е јасно дека уставни измени нема да има, така што нема ни кревање на бугарското вето, а уште помалку вистински преговори. И ние кампања ќе тераме. Сушност тоа не е ни бугарско вето туку, услов на Унијата за почеток на преговорите, така што сега само ќе констатираат, ете, Македонија не ги исполнила условите. И сега за тоа ќе трошат 350.000 евра наши пари? Па немојте ви се молам. Поголема злоупотреба од ова немам видено. Од авион се гледа која е целта на оваа кампања. Е тоа е промовирање на власта токму пред избори и тоа со државни пари. Замислете, имаме власт која сама себе си се прогласи дека е фронт за Европа, нели ние сите другите сме антиевропејци со опозицијата на чело. Истата таа власт сега со државни пари, наши пари, ќе прави кампања за придобивките од членството во Европа. И тоа во период кој се поклопува со кампањите за председателски парламентарни избори. Второ, исто така многу важна работа. Како бе тоа двајцата функционери најодговорни за евроатлантскиот процес во Македонија, во случајот Нели Османи како министер за надворешни работи и Маричич како вице-премиер за евроинтеграции, поима немаат за каква кампања станува збор. Тоа многу баво кажува која е целта на ова најново расфрлање со државни пари. Очигледно нема врска со ЕУ, туку со партиските потреби на СДСМ. Знаете како иде. Сега се плаќа кампањата нели од голем државен интерес, а ќе се користи како кампања пред изборите. Само да ги подсетам, дека без разлика што го менува кривичниот законник, злоупотребата на државни пари и тоа пред се за време на избори, се уште е тешко кривично дело. Ама може би тие воопшто не се секираат. Толку криминал има за кој треба да одговараат, што ако додадат уште некој, нема ни да се осети. Реков на почетокот, уште 164 дена. Уште толку треба да ги истрпиме. Ги трпиме цели 7 години, ќе издржиме уште 6,5 месеци. А после? После да не биде како во филмот Тетовирање, што сум кревал рак. Затоа нека пее Ковачевски, дајте вина, хочу још. Очигледно, ќе му треба. Мислам дека тука е време да одмориме со еден блок реклами. Останете така, се враќаме веднаш. Добре дојдовте назад. Тебе сме при крајот и на оваа епизода од седмица. Како и секогаш тука после блокот реклами, нели не останува уште некоја минута да прокоментираме уште некоја тема која не стигнавме да ја разработиме во првиот дел од емисијата. За што станува збор? Од собранието па до Министерството за правда и на крајот пред владата, очигледно се разочарани. Со маршот проследен со популярната песна Буѓа Флебац од групата Сарс,
вработените од судската јавно обвинителската служба, Фондо за здравство, како и од канцеларијата на Народниот правобранител, организација на УПОС излегува на протест. Велат разочарани се од односот на владата кон нив, па побараа помош од пратениците во собранието. Имајќи во предвид дека предлог буџетот е пред пратениците, а во него не е предвидено покачување на судската администрација, на платите на судската администрација, бараме од пратениците на сите политички партии да не подржат во нашите барања. Крајно сме разочарани од пристапот на владата, која немаше слух за нашите праведни барања и која на крајот не навреди преку вице-премиерот Битики, која обвини судската администрација за одоговлекување на предметите. Два месеци штрајк во обвинителство, кој се уште трае, цела година протести во судство, преговори со влада кои беа прекинати само поради ероганција на вице-премиерот Фатмир Битики и буџет за 24-та година, во кој нема ништо за работниците, ама има 78% за функционери. Да биде уште полошо, владата има намера во најбрз можен рок, во скратена постапка или со европско знаме, да ги измени сите последни закони, за да вработените во месец март не добијат усогласување кога ќе се покачи минималната плата. 9 месеци никој, извинете низнас, никој не е ферма. И он не состаноци со судски совет, но топката е префрла кон финанси, кон правда и така натаму. Ние ништо не бараме. Ние бараме европски плати за нив, европски плати за нас. Министерката за труд и социјална политика вели дека секој има право на протест, меѓутоа додава дека веќе е потпишан колективниот договор со репрезентативните синдикати, со кој е утврдена динамиката на растот на платите. Со новиот колективен договор, платите во септември на сите вработени во јавниот сектор зголемивме 10%, има предвидено зголемување за во септември 2024 година и од март 2025 година да можеме да ја воспоставиме новата методологија, која што ќе биде со коефициенти помножени по просечна плата. И тоа е договорот кој што после 16-17 години го склучивме со сојузот на синдикатите како репрезентативен синдикат и се договоривме дека тоа ќе биде методологијата за раст на плата. Вработените во судската јавно обвинителската служба од 27 септември штрајкуваат, барајќи исплата на додатоците на плата и зголемување на платите за 78%, износ за кој беа зголемени платите на избраните и именуваните функционери. Ете видовте, предвадена беше Црн петок или Black Friday, ама не беше само за големи попусти, туку и за големи протести. Рейтингов на владава е таман како цените за Црн петок. Со секоја изјава што ќе ја дадат, им паѓа рейтингот за 20%. Но шегата на страна. Нема ден, а да нема некој нов протест. Македонија е излезена на улица. Булеварот Илинденска, каде е сместена владата, повеќе е затворен од колку што е отворен за сообраќај. Нема недела, а некоја улица во Скопје, па и во другите градови, да не е затворена заради протести. На улица излегува доктори, медицински сестри, студенти, пензионери, судска администрација, јавна администрација, медиумски работници и земјоделците. Нема некоја област или некој работник на кого не му е прекуглаво од оваа власт. Нели кога дојдоа на власт ги трнаа оградите од ковано железо, деме ќе отвореа владата, а сега се кријат зад полициските огради за протести. Поголема метафора за владењето на СДСМ и ДУИ од ова нема. И не само тоа, туку на протест излегуваат и нивните. Таму, кој ќе излезете на тие протести, лесно ќе најдете некој верен член на СДСМ, па дури и по некој од други кои заради своите партиски заслуги ете добиле работа во јавната администрација. Ама сега и ними ме прекуглава, затоа што немаат од што да живеат. Ова излевање на гневот на улица покажува дека македонското општество е спремно и жедно за промени. Нема некој што е задоволен од оваа власт. А тоа покажува дека државата во моментов е нефункционална и дека не може да одговори на потребите на системот. Толку голем излив на граѓанско незадоволство, кое се собира со години, само покажува дека ние не зборуваме за пропаѓање на државата, него ние сме веќе распадната држава. А очигледно спасот граѓаните го бараат во промените, кои еве според сите анкети, ке се случат неминовно. Затоа велам, ајде да издржим уште овие 164 денови. На 9 мај сите треба да тркнеме со пенкалото во рака и масовно да излеземе на избори. Да им кажаме збогум на овие. Па и тако даде Господ на 9 мај вистински заедно со цела Европа да ја прославиме победата над фашизмот.
И тук ја завршувам и оваа епизода на седмица. Се надевам дека го задржав вашето внимание. Со Господ напред, се гледаме за една недела на исто место во исто време. Имајте пријатна вечер.